Законот за амнестија е контроверзен и ќе има проблеми во неговата примена, смета адвокатот Еленко Миланов. Во процесот за крвавиот четврток Миланов застапува три различни профили на луѓе. Бранител е на пратеникот Лјупчо Димовски, кој во обвинението е ставен во третата група на логистика однатре. Клиент му е оперскиот пејач Игор Дурловски, кој според обвинението е сместен во групата на водачи со подпалувачки говори, и разузнавачот Мунир Пепич, кој пак е меѓу припадниците на МВР кои не постапиле. Тој очекува сите тројца да бидат амнестирани. Кој на каков начин и како ќе ги толкува? Затоа што ако одиме по оваа логика на работите, ние ниту имаме докази премногу цврсти за многу лица дека поседувале неовластено оружје. Немаме докази дури од она што го следевте дека некои од лица со прикриен идентитет превзеле некое дејство на насилство. Од обвинителството и од судот се воздржуваат од коментар и го чекат законот да стапи во сила. Не сакаат да коментираат ниту пратениците инволвирани во судскиот процес. Специјалната обвинителка која преживеа една амнестија за 56 осумничени во случај на СЈО смета дека и со новиот закон ќе има некакво влијание, но не сака да прави паралела. Неговата беше тотално незаконска бидејќи беа помилувани и суди, и сведоци и странски државјани и лица кои воопшто не биле предмет на постапка ни на судовите, ниту на обвинителството. Но сигурно ќе влие и ова амнестија. Но не би можела, се оградувам, верувајте, не би сакала да коментирам нешто што не е во мој домен. Од владата порачуваат дека целта на законот за амнестија е помирувањето. Подржуваме акти со кои ќе се дефинира помирувањето. Акти со кои јасно ќе се разграничи насилството, физичкото насилство и осмислување на тоа насилство за 27. Откако законот за амнестија ќе излезе во службен весник, веднаш стапува во сила и се отвора можноста сите обвинети во рокот 5 дена да поднесат барање за амнестија, на кое во рокот 5 дена обвинителството и судот ќе треба да донесат одлука.